Централната зграда на Македонска пошта, која изгоре пред повеќе од една деценија, ќе си го врати сјајот по која препознаваа скопјани. Зградата ќе биде целосно реновирана и ќе добие функција на мултифункционален комплекс, со што ќе биде прилагодена за потребите на Скопје во 2028 година, кога градот ќе стане европска престолнина на културата. Министерот за култура и туризам Зоран Љутков за време на посетата на Македонската опера и балет, како дел од неговите редовни посети на институциите од културата, рече дека веќе е донесена одлука за незино целосно реновирање. Ние веќе разговаравме и со амбасадорот ГИР, кој што веќе не е на функција пред да замине од функцијата. Разговаравме неколку пати, бидејќи 7-8 години имало тенденција Министерство за култура да ја превземе и тоа да стане некаков друг комплекс и да има некаква друга намена. Ние разговаравме со амбасадорот ГИР, потоа разговаравме и со министерот Александар Николовски за транспорт и врски и донесовме одлука на влада дека да, таа ќе биде реновирана и ќе има друга намена, а ќе има намена за мултифункционален комплекс. Објектот кој требаше да го символизира подигнувањето и реконструкцијата на градот по силниот земјотрес, што целосно го разурна во 1963 година, руиниран веќе една деценија, стана символ на системска негрижа за државниот имот и културното наследство. За целиот овој период се сменија неколку директори и влади, но никој не собра ни сили ни пари за обнова на поштата, а во празниот објект расте трева. Љутков најави дека ќе се врати и сјајот на Македонската опера и балет. Објектот ќе биде целосно саниран, зашто во текот на вчерашниот ден веќе била распишана јавна набавка. Разликата која што можам да ја видам од пред 2 години до денес е многу голема, бидејќи директорот има направено голем дел на интервенции и во самиот изглед на установата, но и во делот на подобрување на условите на вработените. На прашањето кога универзалната сала ќе биде ставена во функција, Љутков повтори дека поранешната министерка Бисера Костадиновска-Стојчевска на незаконски начин го презела објектот од град Скопје, но не даде подетално објаснување. Следните чекори за повторно ставање во функција на универзалната сала најави за по 10 октомври кога ќе даде комплетен отчет за сработеното од страна на министерството.